Здраво, здраво, добре дојдовте во уште едно издание на Среќно поле. Ова е девето издание. Многу среќа посакувам на оние кои што ќе играат денеска. Една мала, кратка ретроспектива на она што се случуваше во овие претходни емисии. Значи, имавме добиено од нашите играчи кои што беа среќно извлечени во ова среќно поле, шест ваучери од по 6000 денари, пет ваучери од по 12.000 денари, девет ваучери од по 30.000 денари и еден ваучер од 100.000 денари. Аплауз за нив, со среќа си ги трошат. Значи, добивме 100.000 денари, оној што ќе добие 100.000 нема да се плаши. ЕВН секако има буџет од 300.000 денари за секоја емисија. Посакувам и на моите денешни играчи да добијат сите по 100.000 денари. Нема да се плаши дека ќе му дојде поголема сметка. Овде и во студио сите: „Аха, чекај, ја да не добијам сега 100.000 денари.“ Веќе пролет, јас, гледате, се избричив, ова ми е за Велигден, да можам да се бацам, да се честитаме со сите. Што вели мојата сопруга, ова со брада, две години се немам избричено. Мојата сопруга вели: „Со брадава, ти кажам право, како животно да бацувам, како со кучето на вујко ми да се бацувам.“ Така да морав да се избричам, не дека сега сум нешто поубав, туку сега дека е Велигден, па имам малку трема. Знаете зошто? Не дека имаме една велигденска емисија, едно велигденско издание на Среќно поле, туку песната ќе треба многу пати да ја слушнеме. Знаете која песна? „На Велигден сум се заљубил.“ Џокси и Ламбе се на репертоар четири дена без престан. Од секогаш сум сакал Ламбе и Џокси, еве Џокси прво да го прашам. Кај се заљуби, бе, на Велигден? Бе, кај најде на Велигден да се заљуби? Најверојатно оно навечер кога се врти во црква. И веројатно со свеќите. И сакам да ви кажам, дека гледа, тој на свеќи се заљуби. Џокси се заљубил на свеќи. Значи, не ви треба струја за да се роди љубовта. Значи, штедете ја електричната енергија. Тоа е најголемата кампања на ЕВН Македонија, да штедиме електричната енергија и да се сакаме повеќе. Тоа е мојата велигденска порака. Еден аплауз, па да почнеме. Со овој аплауз ги охрабруваме нашите денешни играчи, потенцијални добитници на вредносен ваучер од 6, 12, 30 и 100.000 денари. Добар ден за господинот Сретен Крстевски. Како сте вие? Добар ден. Добро. Добре ни дојдовте. Наоштрен за борба. Наоштрен? За колку илјади? Па средно, нека. За средно? Да биде средно, не треба максимум. За 30, така? Зашто јас одам на 100.000? А вие сте од Скопје? Скопје, да. Така. Роден, стар Скопјанец. Така, по професија? Сега сум пензионер, иначе лекар, стоматолог. Лекар, стоматолог? Ау, ве сретнуваат на улица? Па, вака: „Докторе, абе, оваа шеска дека.“ Вие што не им кажете: „А да сум гинеколог, што ќе правиш, бе?“ Се еманципираат веќе, не се толку агресивни. Така, значи, не е толку агресивно. Сигурно имало порано, сигурно имало такви случаи. Вие сте пензионер, значи вие сте пратеникот. Вие сте пратеник. Ајде, дедо, претпоставувам дека веќе сте и дедо? Не сум. Не сте? Со среќа нека вие, значи, со желба да станете дедо. Али имам три сина. Три сина. Ајде, ајде, притиснете ги побрзо. Исклучете им струја навечер, исклучете им струја, за да се сакаат повеќе. Многу играат Sony PlayStation, телевизија гледаат, а ви трошат овакво. Инаку пратеник кажувам затоа што го праќаат, нели, најчесто пензионерот. Или ти купи ова, или ти плати сметка за струја. Траен налог или како плаќате струја? Со траен налог. Траен налог, значи не сте пратеник. Дефинитивно. Ви посакувам многу среќа, еден аплауз. Ова е среќната плочка ваша. Повелете, ви посакувам среќа, 100.000 денари да освоите, вредносен ваучер кој што можете да го искористите за купување на енергетско ефикасни апарати, многу добро знаете. Оваа игра, во ова девето коло, да видиме. Еден, два, три, еден, два, еден, два, еден, два, три, еден, два, еден, два, еден, два, три, еден. А? Што велите вие на ова? Што велите за докторот, како си има спремено ова? Орална хирургија. Так, 100.000 денари. Моите честитки. Браво. Со здравје да си ги трошите. Немајте трема, од кај знаете, Велигден е, може сите ќе добиеме по стотка. Ау, 100.000 денари. Значи, добра клетва има фрлено денеска. Втор сум, така? Да, вие сте втор, 100.000 денари. Значи, сега знаете што прават во ЕВН? Вака во дирекција. 100.000, леле, леле, грицкаат нокти. Сега какви 50 херца, 20 херца ќе ни пуштат струја. Добар ден за господинот Јовица Страшевски. Добре ни дојдовте. Како Добро сте? Вие ни доаѓате од Јас сум од Гостивар, по потекло живеам во Скопје. Во Скопје живеете? Да. Значи, од сегде дојде ова Скопје. Од некое си Куманово таму, од Гостивар, од вамо таму. Иначе излечена ми е викендицата во Маврово. А, викендицата? Да. А, Брилото на кафана што вика, дајте по една ракија, од викендица и по една од куќа. А во Маврово, каде ви е викендицата? Па, на Дратвек дискотеката. Аха, таму сте. Значи, си одите често таму? Да. Трошите таму многу струја? Скоро секој викенд. Па, значи, сега уште повеќе. Гледаме да штедиме. Браво, тоа е добра кампања и добра мисла. А инаку по професија? Дипломиран правник. Дипломиран правник? Да. Штедите електрична енергија, ми рековте. Како, на кој начин се обидувате да ја заштедите? Па, непотребните апарати ги, мислам, што не треба да ги користиме, ги исклучуваме. На пример? Сијалици да нема секаде уклучени. Така. Надвор имаме сијалици на сензори ставено, значи се палат кога има луѓе, кога нема се гаснат. Така, греење, на што се греете во Гостивар? Во Скопје? Во Скопје на централно греење, на парно сме. А во Гостивар на периферно? Во Гостивар нема централно парно. Нема, не. Сигурно струјата тука игра главна улога, така, ма гледате да заштедите колку можете. Па колку можеме, кога е ефтина навечер струјата, ја користиме. Добро. Инаку може да се заштеди ако не се бањате. Исто тоа е добро, нели? Значи, воздух горе, во река, во, како беше во Маврово? Мавровка е таа? Не. Во Маврово е Радика реката. А, Радика, не, тоа што истекува. А таа што е одозгора, една, како се викаше реката што поминува кај Гламур дискотеката? Е, не знам. Таа малечката, како? Во Мавровка, како да се вика? Мавровка, најверојатно Мавровка. Иначе во Маврово има најубава вода. А, да, са си. Така, да. Многу среќа ви посакувам. Исто така, уште едно стотче да видиме од Ебана. Еве ги од Ебана. Пред вие да ја остварите вашата среќа, да видиме колку ќе се среќни денеска, само да напоменам дека за ова извлекување имаме жири комисија која што се грижи за регуларноста, жири комисија составена од претставник од Публицис Адвертајзинг Маркетинг агенција, која што се грижи за, како се вика, за добриот имиџ на ЕВН, потоа имаме претставник од ЕВН и имаме нотар кој што будно бележи и запишува. Одиме со вториот играч, првиот освои 100.000 денари. Да го охрабриме. Повелете. Сега. Лале, како тргна на кај 100.000 денари. Добре. Како тргна на кај стотка и негде се попишмена. Негде се попишмена и на втора патарина. Оваа што е пред Гостивар патарината и Да, тука се последната патарина. Е, на таа се. Дали вие имате план што би купиле? Па, не знам. Ќе видиме заедно со сопругата. Така, нешто ви фали? Па сега за сега не. Сега за сега не. Браво! А, господине Крстевски, сретен, вие нешто размислувавте? Големи пари се. Големи пари, 100.000 денари заборавив, од возбуда дури заборавив да ве прашам дали имате план. Имам син за женење, ќе му ги дадам нему. Така, едно 10, не, ја ви викам, едно 10 микровални, микробранови, па и на свадба кај да отидете? Микровална, микровална, микровална. И така. Така. Добар ден за Јорго Костов. Добар ден. Супер. Добар ден. Добро, најдовме. Од Скопје. Кисела вода. Кисела вода? Да. Јорго, малку презимево преска ме збуни. Јорго? Да, да, да. Па обично тоа е стално прашањето. Да, сигурно, сигурно многу те прашуваат. Ти Грк си? Тоа е првото прашање. Не, Влав сум. Да, така? Да. Да. И сигурно власите многу штедат струја дома, така? Да, да, да. Јас во тоа мислам, сигурен сум, така. Мора да се штеди. Што викаат? Влашка разузнавачка агенција, ЦИЦИА. Верувам, не сте така. Не. Сигурни. Штедите електрична енергија? Па да. Како? Па со штедливи сијалици, апаратите што не се користат да се исклучат од штекер. Аха. Често така. И онаа старата, ајде да си легнеме, може гостите сакаат да си одат. Да. Така, така. Со таа. Ти си студент, работиш, вработен? Апсолвент сум на машински факултет. На машински? Да. Колку години? 5? Колку беше машински? Не, сега е 4 и 3, јас сум со 4 години мехатроника. Е, ништо, 7 години. Е, нема врска. 4 и 3. Не, мислам, има студентски А, има и 4, а и 3. Јас мислев 4, па нешто се завршува за 3. Или 4. Јас имам сопруга докторка, таа има 15 години школа за тоа. Доста е 4. Значи машински. Знаеш како е тоа за машински? Кога зборувале дедото, внукот, таткото, и дошол внукот и вика: „Тато, прва година, квадрат, на трет пат, четврти пат“, вика: „Тато, ја, тато, ќе се откажам.“ И татко му вика: „Сине, добро, ајде, ја и дедо ти остануваме.“ Тоа е. Верувам дека не си таков студент. Не, не. Сите петки. Па кај да, уште 2-3 месеци дипломиран машински инженер. Браво. Спортуваш? Па да, хоби, мал фудбал, така. Мал фудбал. Значи со малечко топче. Да, ама за со што помал. Да, добро, тоа е добро. Многу среќа ти посакувам и тебе. Да, фала. Ајде да видиме ова влашко лоби како ќе излобира денеска. Ајде, Јорго. Добро, еве го, еве го! Леле, кај се предомисли? На втората патарина. Како може да се предомисли така во последен момент? На втората патарина, брат. На втора патарина ова ти се предомисли. Не, ова на стара рампа дека од Кисела. Да. Так, до стара рампа и се предомисли. Е, честитки. Честитки за сите. 30, 30 и 100.000 денари. Браво. Ти размислуваше, Јорго, извини, вака на ти? Да. Па, уште не сум размислувал, ете, дома ќе видиме што фали тоа. На пример? Значи, па, не знам. Маци, ќе се жениш, чувај си го. Има време, има време. Така? Да. Колку години имаш? 22. 22. А, не, млаци, млаци, не, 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 немој, не прави глупости, полека. Не, треба да го, кај господинот Сретен, значи, тука треба да се притисне, кај вас. Значи, за трите сина да се притисне, еве, господинот Сретен, вака да шета неколку внучи. Добри пари се, со 100.000 може многу да се помогне. О, сега ќе ги излажат. Слушај, сине, правиш, ќе правиш ваучер 30.000 денари, вака го држите во џеб. Честитки за сите, аплаузи. Здрави, здрави си ги трошите парите. Вака, знаете дека тука некаде при крајот на емисијата ние извлекуваме нови тројца потенцијални добитници на вредносен ваучер од 6, 12, 30 и 100.000 денари, кој што може да го искористи за купување на енергетско ефикасни апарати, ќе го извлечеме по електронски пат. Да го видиме графичкиот приказ сега. И ќе влечеме, јас кажувам стоп, јас кажувам старт. Значи, пали гаси, тоа е тоа што го зборат во град. Значи, ќе кажам старт сега. А ќе кажам сега и стоп. Еве го првиот потенцијален добитник и наш гостин овде во Среќно поле. Одиме со вториот. Старт. Стоп. Еве го и вториот. Еве го вториот. Со среќа нека му е. Одиме со третиот. Старт. И тука ќе кажам стоп. Еве го и третиот. Ова се тројцата, не грижете се, во вторник, доколку сте ја пропуштиле емисијава, во вторник, во печатениот весник Дневник или Коха, ќе го видите вашиот сериски број и вашето име и презиме и ве очекуваме, или од Публицис ќе ве контактираат, не грижете се, за да ни гостувате овде во емисијата. А доколку не може да ве најдат од Публицис, драги мои, ние имаме една резервна клупа. Уште петмина кои што ни се резервни играчи, да ги видиме сега на вашите мали екрани. Не знам до кога ова ќе го кажуваме мали екрани, сите дома имаат по метар и пол екрани. Ние уште велиме мали екрани. Стоп, еве ги. Петемина потенцијални учесници. Тука некаде се одјавуваме, знаете, во вторник купете Дневник или Коха, ќе го видите вашето име и презиме или ќе го видите серискиот број на вашата сметка. Денеска имавме 30, 30 и 100.000 денари. Многу среќа, уште повеќе наредниот пат во следното коло, 13:30 сабота. Знаете дека секоја втора сабота одиме на Македонската радио телевизија. Среќни празници, останете така весели, штедете електрична енергија и се гледаме. Чао! Браво, браво.